Готові 155 надзори. Актуелен уште еден еколошки инцидент во рудникот Булмак Пробиштев, каде што имаш истекување на јаловина. Истиот субјект е задолжен да направи санирање на местото каде што го направил еколошкиот инцидент и е покрената постапка согласно законот за животна средина за прекршоци од трета категорија, каде што е предвидена казна 100.000 евра. Во однос на загадувањето на актуелното загадување на воздухот, ние направивме контрола на скоро сите субјекти од големата индустрија, како што се Макстил, Цементара, Дрисла и така натаму во Скопје. И овие големите енергетски компании немаше отстапување во однос на зададените параметри во интегрираните еколошки дозволи.